А од друга страна па казните за пребрзо возење и тие се лудачки. Вчера платив 200 евра. Тажното е што возев 61. Возев 61 на партизанска. Возев на партизанска во два са бајле. Мислам, жива душа нема, ама ете 61 ми рече, е, плюс 1. А, си го реши проблема, не сакам никој да се секира за мене, си го реши проблема, си купи фичо. Да, тоа е моето решение. Сега и да сакам, не можам да возам над 60. Се мисля помеѓу таа варијанта, она купување на фичо и да си се возам со автобус. И се решив за првата, бидејќи во петоците возење во автобус ви е просто неподносливо. Во петок сите пензионери се возат бесплатно со новата одлука, нели, од пред неколку недели, и секој петок автобусите како трансформери се претвараат во движечки штабови на комунистичка партија на Југославија. И е вака. Митинг. Не достига уште една работа, а тоа е шоферот да се облекува и да изгледа вака. Зошто не знам дали знаете, ама имате опција, место да плаќате казни, да си пишете негативни поени. И кога ќе стигнете до 100 негативни поени, да, ова е точно, кога ќе стигнете до 100 негативни поени, си преполагате. И тоа е се убаво. Имам коинциденција другар кој што 4 пати има преполагано. Да. Веќе почна тој да му држи часови на инструкторот место обратно. Толку му така, да.